Добро вечер. Јас сум Ивана Алексовска, денеска со вас во најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Да ги погледнеме најпрве и кратките најави. Иницијативата Отворен Балкан дава резултати. Опожарени две трафостаници. Училишниот спортски клуб Крсте Мисирков препознаен во Европа. Увид во функционирањето на регионалната иницијатива Отворен Балкан на граничниот премин Прешево-Табановце денеска извршија представниците на стопанските комори на Македонија и Србија. Целта на иницијативата, која веќе започна да ги дава резултатите, е да се забрза протокот на стоки и да се придонесе за развој на регионот. На овој премин камионите во моментов се задржуваат помалку од половина час. Регионалната иницијатива Отворен Балкан придонесе за побрз проток на стоки. На граничниот премин Табановце-Прешево, камионите ги поминуваат сите проверки за помалку од половина час. Ова е заклучокот по работната средба на представниците на стопанските комори на Македонија и Србија. Целта на иницијативата е слободен проток на стоки, подобри деловни услови и економски развој на регионот. На двата преоди може ќе се видат и табли, посебни линии за камионите од трите земји, заедно со се она што е олеснување во царинските постапки, фитосанитарните проверки, посебните оператори и погодностите кои што тие ги користат, практично се создава клима, атмосфера да таа регионална економска соработка се максимизира. Може да се олесни со тоа што ќе се намалат трошоците на работење на бизнис секторот, ќе се овозможи поголема проточност на стоките и поминување на границите, се штеди време, времето е пари, и на тој начин ќе можат и производите да се продаваат поевтино, да се постигне поголема конкурентност, значи се она што ги олеснува условите за водење на бизнис. Економските тимови од двете земји разговараа и како да се помогне дополнително да се намали и ова кратко време на чекање, но и да се соработува во сите области. Ние предност Отвореног Балкана само у томе што камиони неќе чекати дуго или уопште. Предност Отворен Балкана, како што видите во кризни временима, јесте да све три земје сарађују меѓу собом каде е о питање безбедност хране, снабдевање остарим животним наменицама. Видели смо да е Србија донела одредене одлуке, дакле, каде е о питање Северна Македонија па и Албанија. Дакле, то су велике ствари. Дакле, да ви не морамо меѓу собом да размешнемо о томе дали ќемо имати брашно, дали ќемо имати улје, дали ќемо имати шеќер, дали ќемо имати жито. Јел свако од нас нешто има и ако смо се усагласили да једни другима помажемо, онда то и радимо како што се види. Дакле, храна која сада заиста јесте проблем када погледате све глобална кретања и цена хране и едноставно тржиште које је остало без доброг дела, количина које су се биле снабдеване из Русије, Украјине, Белорусије, тако, када је у питању Отворени Балкан, видите и сами шта су резултати, а то је да ваши грађани и наши грађани не морају да размишлите о неким стварима којима граѓани многих земаља морају. Според податоците, Табановце Прешево е најбрз премин по проток на стоки. Дневно тука поминуваат по 600 камиони, а лани вкупната бројка е 22.000. Транспортерите со исти очекувања по брз проток без задржувања. Па ќе биде нормално. Нема да има колони на граница по 3 сати, по 5, по цел ден некогаш. Нема дека ќе биде добро. Со овие гужви тоа е катастрофа веќе. Значи, не е ни само тука и Хоргош, и Батровци, катастрофа е. Според анализите, Македонија и Србија меѓу себе најмногу соработуваат во размена на прехранбени, земјоделски производи, лекови и градежен материјал. Две трафостаници на две одделни локации биле опожарени вчера во Куманово. Пожарникарите веднаш реагирале и за кратко време ги изгаснале пожарите. Соопшти денеска Регионалниот центар за управување со кризи Куманово. Првиот пожар бил регистриран на трафостаница на улицата Пиринска вчера во утринските часови, а втората трафостаница на улицата Киро Антевски, која почнала да чади во попладенните часови околу 17 часот. Пожарникарите интервенирале половина час. Во тек е асфалтирањето на пешачки патеки во стариот градски парк.
Изградбата на Смарт Парк се спроведува преку проектот на Центарот за развој на Североисточниот Плански регион, подобрување на инфраструктурата за развој на алтернативни форми на туризам, спорт и животна средина, со кои се предвидени повеќе активности. Во паркот, кој се наоѓа во близина на автобуската станица, ќе има нов простор за спорт и рекреација, нови пешачки патеки, нови смарт клупи, соларни канделабри, ново детско катче. Предвидени се и нов спортски терен, нова фонтана, паркинг простор и платформа за одржување настани на отворено и простор за домашни миленици. Ученици од Основното училиште Христијан Карпош постигнаа одлични резултати на регионалниот надпревар по математика за основно образование во Организација на Сојузот на математичари на Македонија. На надпреварот наградени се четворица ученици за освоени прво, второ и трето место во својата категорија. Во училиштето денеска се реализираше и проектната активност да читаме македонски автори со ученици од трето, четврто и пето одделение. Ученици од Основното училиште Христијан Карпош постигнаа одлични резултати на 40-тиот регионален надпревар по математика за ученици од основно образование кој се одржа деновиве во Организација на Сојузот на математичари на Македонија. Алекс Стоилковиќ и Лина Димковска, ученици во 5 Б одделение, ја освоија првата награда под менторство на Александра Павловска. Втора награда освои ученикот Ангел Димковски од 5 Б одделение, ментор Александра Павловска, а ученикот Богдан Симоновски од 9 Б одделение освои трета награда под менторство на Виолета Митровска. Надпреварот се реализираше во 18 региони во училиштата домакини преку организирана работа на координаторите, менторите на учениците и делегатите. Инаку денеска во Обштинското основно училиште Христијан Карпош беше реализирана и проектната активност да читаме македонски автори со ученици од 3-то, 4-то и 5-то одделение. Учениците беа селектирани од нивните одделенски наставници и учествуваа во активноста преку рецитал и изразно читање на текст од македонски автори кои беа избрани од комисијата за оценување. Сите ученици покажаа одлично владење на македонскиот јазик и солидна дикција, што е резултат на нивните читателски навики и успешно менторирање од страна на нивните одделенски наставници, велат од комисијата. Да читаме македонски автори е заедничка активност на Сдруженијето Биди своја и библиотеката Тане Георгиевски во рамки на проектот Пишувам кирилица, зборувам македонски. 42 годишен Кумановец вчера вечер пријавил во СВР Куманово дека околу 17 часот и 35 минути во училишен автобус неговиот малолетен син бил физички нападнат од друг ученик. Предходно и друг родител на возраст од 38 години пријавил дека во основното училиште на улицата Доктор Рибар неговиот малолетен син бил физички нападнат од друг малолетник. Полицијата презема мерки за расчистување на случајот. Градоначалникот на Куманово, Максим Димитриевски, денеска оствари прва официјална средба со амбасадорката на Србија, Невена Јовановиќ. На средбата било изразено обостраното задоволство од досегашната успешна соработка, која донела долгогодишни значени резултати, напиша Димитриевски. Беше истакната волјата за одржување на пријателството преку соодветни решенија кои ќе донесат високо ниво на реализација на бројни проекти. Согласно изградената добра основа преку вложени напори за унапредување на коректните односи и продлабочување на плодната соработка, се очекува спроведување на проекти во повеќе обштествени области, напиша тој. Училишниот спортски клуб Крсте Мисирков е препознаен како еден од 27 најдобри практики во Европа за здрави физички активни училишта ХЕПАС. Станува збор за голем европски проект во кој се вклучени 30 училишта кои што работат на активна промоција на здрави и физички активни училишта. Овие училишни клубови промовираат вистински вредности за физички активни ученици, едукација за потреба од физичка активност, здрав начин на живот, забавен и надпреварувачки училишен спорт.
Училишниот спортски клуб Крсте Мисирков е единствениот во државата препознаен како еден од 27 најдобри практики во Европа за здрави и физички активни училишта. ХЕПАС е европски проект во кој се вклучени 30 училишта кои што работат на активна промоција на здрави и физички активни училишта, а автори на програмата се Европската федерација на спортски педагози, Интернационалната федерација за спорт и култура, Универзитетот во Луксембург и Универзитетот во Љубљана, Факултетот за спорт, односно еминентни институции кои што работат во оваа област. Овие училишни клубови промовираат вистински вредности за физички активни ученици, едукација за потреба од физичка активност, здрав начин на живот, забавен и надпреварувачки училишен спорт. Ова препознавање или наша промоција како еден од најдобрите клубови во училишни клубови во Европа, еден од нашата држава, нели, е во 4 области, 4 сегменти, тоа се физичко образование, значи квалитетна работа во реализација на програмата и едукација на наставниците. Вториот дел е физички активни училишта. Знаете дека ние учествуваме во ден без автомобили, ден без лифтови, училишни спортски денови, забавен спорт, Европска недела одбележуваме, секогаш сме организатори, учесници, активни. Третиот дел, каде што тука ни е највисоки бодови, да речеме, имаме во училишниот спорт, бидејќи во надпреварувачкиот дел имаме успешни резултати на ниво на држава, а имаме учество на интернационално ниво со светските првенства во атлетика, а од друга страна работиме и во забавниот училишен спорт, кој уште пред да влезе наставата со професор по физичко во прво до пето одделение, ние веќе тоа го промовиравме од пред 5-6-7 години колку што постоиме. И последното нешто е промоција на четвртата област, е промоција на здрав начин на живот, односно веќе тука работиме на едукација на дечиња за здрава храна, здрави животни навики, одмор, социо-психосоцијално поле, значи да се задоволни од физичка активност и друга рувања. И така да, еве, они некако овој клуб самите го пронајдоа, мислам, од нашата веб страна и нашата социјална мрежа на Facebook, каде што ги промовираме нашите активности. Ние сме всушност извлечени од тој круг, не сме некои кој што сме се наметнале за оваа награда, што е особено значено за нас. Ова признание ќе ни послужи, тоест тие ќе не номинираат за награда за Moving School Awards, односно движечки училишта, награда за движечки училишта, која се доделува на три ниво, бронзено, сребрено и златно. Сега се надеваме дека ќе бидеме во едно од трите, сигурно очекуваме да бидеме и во највисокото златно ниво. Училишниот спортски клуб Крсте Мисирков Куманово е прв училишен спортски клуб во општината, кој активно функционира веќе 7 години. Општина Куманово потпиша меморандум за соработка со маркетинг и менеджмент агенцијата Евростеп со цел организација на бизнис саем за производители во Куманово, кој ќе се одржи на 16. и 17. јули годинава во Куманово. На саемот ќе учествуваат компании, правни лица од државните членки на Европската Унија и Балканот, финансиски организации и агенции кои се заинтересирани за потенцијални соработки, партнерства и инвестиции кон домашните локални производители и правни лица со цел зголемување на производствените капацитети, репрезентативност и промоција, увоз-извоз на производи и странски инвестиции. И во продолжение вестите од Македонија. Неголемиот број на представки до Народниот правобранител се однесуваат на заштитата на правата од областта на правосудството. Потоа следат представките од областта на детските права, а на третото место се потрошувачките права, информираше Народниот правобранител Насер Зибери при презентацијата на годишниот извештај за степенот на обезбедување, почитување, унапредување и заштитата на човековите права и слободи во 2021 година. Изминатата година Народниот правобранител примил 2686 представки, 389 предмети биле пренесени од предходната година, односно бројот на предмети кои ги разгледувала оваа институција во 2021 година изнесувал 3075.
Од вкупниот број предмети примени заведени во 2021 година, Народниот правобранител покренал постапки по 2085 или 67,80% од представките. Од нив во 755 или 35,82% констатирал повреда на човековите слободи и права и интервенирал со цел отстранување на повредите, односно остварување на правата на граѓаните подносители. Нашата безбедносна состојба е стабилна. Во моментов нема индиции за директни закани врз нас од безбедносен аспект. За сега не се регистрирани упади од аспект на хибридни закани или какви било посериозни действувања. Но повеќе институции во државата кои се задолжени дневно известуваат и се справуваат со помали облици на такви појави. Ова денеска го изјави министерката за одбрана Славјанка Петровска по презентацијата на новиот интерен систем за управување со јавните набави во Министерството за одбрана. Таа нагласи дека земјава како дел од НАТО, но и генерално како држава на Балканот, континуирано се наоѓа под некаков притисок или потенцијална закана. Додаде дека една од големите клучни придобивки од членството во НАТО е што земјава има капацитети да ја гарантира собствената безбедност, но и е дел од колективниот систем за безбедност на Алијансата. Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини смета дека и судовите треба да дадат свој придонес кон заштитата на животната средина, откако периодов и повеќе екоорганизации реагираа дека не се третира еколошкиот криминал во судството. Како министерство предложивме низа законски решенија, ги зголемивме глобите за прекршоци во однос на животната средина, а во моментов во собранието на наш предлог се расправа законот за инспекциски надзор во животната средина, со кој целиме кон подобро спроведување на оваа норматива. Но сепак сме свесни дека се соочуваме со сериозна деградација на животната средина и ретко некој сноси одговорност за тоа. Потребно е сите актери, меѓу кои и судовите, да учествуваат со свој придонес ако сакаме да ја зачуваме животната средина, порача министерот Нуредини. Изминатиот период вклучување на судството побараа и од Алијансата Разбистри се. Денеска на 5897 вработени во МВР кои оствариле над 150 часови прекувремена работа во текот на 2021 година, ќе им биде исплатена бонус плата во поединечен нето износ од 28.718 денари, односно 463 евра, напиша министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на својот Facebook профил. За оваа намена од буџетот на МВР издвоивме 188.167.373 денари, средства кои што се обезбедени со домаќинско и планско работење. Досега, вклучувајќи и бонус платата за 2021 година, исплативме 5 бонус плати со вкупна вредност од 561.773.133 денари, односно 9.060.857 евра. Вчера во СВР Куманово, ОХ од Куманово пријавил дека бил измамен од член на неговото семејство за сума од 11.500 евра. Според пријавеното, неговиот роднина му понудил да му го продаде возилото, меѓутоа, откако поминал подолг временски период, тој дознал дека возилото било продадено, а истиот не добил парични средства. Се преземаат мерки за расчистување на случајот, соопшти полицијата. Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 18 степени, а минималната беше 5 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне 19 степени, а утринската ќе биде 9 степени. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер и останете со програмата на Телевизија Плюс.